Обвинителката за гонење организиран криминал и корупција Вилма Рускоска уште некое време ќе биде суспендирана. Советот на јавни обвинители едногласно ја отфрли жалбата на Рускоска како неоснована. Одлуката беше донесена зад затворени врати, но председателот на Советот Антонио Јолевски рече дека одлуката била тешка. После сето тоа оценивме дека сепак за време додека се води кривичната постапка со цел да се утврди фактичката состојба во врска со постапувањето при претресот и по предметот, односно по она анонимна пријава која се однесува на финансиската полиција, јавната обвинителка Вилма Рускоска би требало да биде оддалечена од работа. Советот одлучи додека трае кривичната постапка против Рускоска, што ја покрена поранешниот директор на финансиската полиција Арафат Муареми, таа да биде суспендирана со цел со своето присуство да не влијае врз текот на постапката. Јолевски изјави дека слични предмети како овој против Рускоска траат околу 2 месеца. Основното јавно обвинителство во Скопје што побрзо да ја заврши таа постапка и ова оддалечување да трае што е можно пократко. Бидејќи тие веќе прибавуваат, ние го зедовме предметот, прибавуваат податоци, мислиме дека за скоро ќе го завршат тој предмет. Ја прашавме Рускоска како ја коментира донесената одлука. Накратко ни одговори дека нема коментар. За влијанието врз некој предмет, таа рече дека никогаш не направила такво нешто и дека за тоа можеме да ги прашаме и нејзините колеги обвинители. Јолевски истакна дека истрагата за можни злоупотреби од страна на екс-директорот на финансиската полиција секако треба да продолжи. Таа од јавен интерес е и затоа сметаме дека ќе биде водена таа постапка, исто ќе продолжи понатаму и прее го кажав, пред малку кажав дека ќе се води таа постапка и не може да се запри постапката по пријава ако има некакви основи на сомневање дека од страна на финансиската полиција или поединци таму е извршено кривично дело. Мора да се заврши таа постапка и мора да заврши со одлука. Пред неколку недели обвинителката Вилма Рускоска изјави дека незиното суспендирање значи суспендирање на правото и правдата.